Потеклото на денешните Бугари е од Прабугарите. Прабугарите пак биле турски народ кој припаѓал на групата народи кои живееле на просторот меѓу Кавказ, Централна Азија и Јужна Русија. Под водство на ханот Аспару, кој е еден од најпознатите прабугарски владетели, Прабугарите пред 681 година формирале држава на територијата која се простирала од реката Дунав до планинските области на Балканот. Античките Македонци под водство на Александар Велики го зазеле и го населувале просторот на денешна Македонија многу векови пред Прабугарите да се населат на Балканот во седмиот век. После падот на Македонската империја, овој регион продолжил да биде населуван од различни народи, вклучувајќи и словенски племиња кои го населиле Балканот во тоа време. Сепак, самиот етнос на Македонците постоел на овие територии и пред Прабугарите. Иако Бугарите имаат свое турско потекло од протобулгарите, тие прифатиле многу аспекти од македонската култура, особено јазикот, што станало основа за современиот бугарски јазик. Македонското влијание се одразило и во религијата, прифаќањето на христијанството, како и во развојот на писменоста преку Кирил и Методиј, кои го создадоа глаголицата, која е претходник на кирилицата. За секој ќе биде смешно прашањето: Како е можно Македонците да се Бугари, кога Македонците биле долго време на териториите на кои Бугарите, односно Прабугарите, со потекло од татаро-монголски племиња, се населиле долго време каде што веќе постоеле Македонците? И не само тоа, туку од Македонците го адаптирале јазикот, религијата, писменоста и така натаму.